се работи за предмет кој што е поврзан со неовластеното следење, односно незаконското следење на комуникација. Имено, самиот основен суд Скопје 1 Скопје со пресуда донесена врз основа на предлог спогодба од 25.2.2015 година има утврдено дека, цитирам, незаконското следење на комуникациите е вршено преку искористување на уредите за прислушкување и тонско снимање на техничките капацитети на средствата за следење на комуникациите при Министерството за внатрешни работи. Од тука, имајќи предвид дека овој предмет се однесува токму на ваквите уреди, односно системи за следење на комуникациите, несомнена е нашата надлежност за постапување по истите. Значи, вака, во овој предмет осумничени се двајца началници од одделот на Управата за безбедност и контраразознавање при Министерството за внатрешни работи, кои што во првата половина заедно со Министерот за внатрешни работи, тогаш кој што бил, во првата половина на 2015 година заедно со искористување на своето службена положба и овластување, како и со пречекорување на границите на своето службено овластување, со умисла помогнати од еден осумничен, исто така бил началник во еден од одделниците на управата, ги уништиле се средствата за следење на комуникациите, со што нанеле штета на средства на државата, како и штета на буџетот на Република Македонија во износ од 10 милиони евра или 615 милиони евра. Од наша страна е донесена и наредба за спроведување на истражна постапка за овие кривични дела и за лицата кои што денес ги презентира. Може само да те прекинам, нешто да ја информирам јавноста во однос на транспарентноста на начинот на постапување во обвинителство, значи во текот на нашата пресконференција од страна на судот по телефонски пат не сме известени дека околу 1 часот прво обвинител ќе биде ќе се јави во основниот суд или во кривичниот суд Скопје 1, да, и ние очекуваме покана да присуствуваме во однос за одлучување на предлогот наш за предлување мерка притвор. Благодарам. А повелете? Вака, на самиот почеток кажавте дека, ќе цитирам, ќе уништат опремата во корист на други лица кои неовластено ја користат. Така. Тоа се предпоставувам четирите коцки над првоосумничениот. Не, ова се четирите коцки над првоосумничениот се организациони единици во рамки на одделот кој што првоосумничениот го раководел. Други лица што неовластено користеле опремата, овластени службени лица, правни лица, физички лица, за какви лица стана така, збор? Значи во овој момент она што го соопштивме е тоа за кое што можеме да го кажеме, а да не штети на истрагата. Ве уверуваме дека ние имаме докази кои што посочуваат на тоа дека и други лица ги користеле, односно ги злоупотребувале системите за следење на комуникација. Точно кои лица? Во Министерството. И во рамки на Министерството, и во Министерството, значи, обемот на лицата се уште не е основот на сумнение на тоа ниво за ние да го изнесеме пред вас. Тоа, како што кажавме, е во рамки на предистражната постапка која што и понатаму продолжува, и за која што веруваме дека во иднина ќе имаме релевантни информации кои ќе можеме да ги соопштиме. А секако имаме докази, не е дека ние тврдиме дека во корист на други лица неосновано биде.